Владата преку измените на Законот за енергетика озаконува паушални сметки за струја, алармираат од Здружението инженери. Бараат да се отстранат контроверзните одредби и домаќинствата да плаќаат струја колку што ќе потрошат. Велат граѓаните не смеат да бидат жртви на проценки и математички грешки што причинуваат штета од милионски суми евра. Домаќинствата имаат прескокнување од еден блок во друг блок при паушално предвидување и при реално отчитување на броилата и тогаш се случува да им се наплаќаат повисоки сметки кои што во услови на летен период не може да ги приметат дека се високи, меѓутоа во зимскиот период приметуваат, најчесто даваат приговори и само тие што дале приговори може да бидат обештетени од регулаторната комисија или од ЕВН, меѓутоа поголем број на граѓани не ни знаат дека имаат такви случувања во сметките. За инженерите е загрижувачки тоа што оваа одредба се најде во предложените законски измени, иако после средбата која имаа со регулаторна, комисијата преку сет мерки се обидува да го реши проблемот со паушалните пресметки. Од Министерството за енергетика за Телевизија 21 велат ги следат сите реакции. Сите сугестии, вклучително и оние од стручната фела, ќе бидат разгледани во текот на законската процедура. Пресметките на инженерите покажуваат дека дури и само 10% грешка при проценката на потрошувачката може да предизвика разлика во наплатата до 8000 денари годишно по домаќинство. Велат тоа претставува сериозен удар врз џебот на граѓаните и можност за милионски профити на штета на јавниот интерес. Потенцираат дека законот се носи со европско знаменце, а ЕУ директивата на која се повикува владата никаде не предвидува дозвола за фактурирање со претпоставена потрошувачка. Инаку проблемот со паушалните сметки ескалираше во зимските месеци, кога многу граѓани се пожалија до регулаторна дека сметките за струја им се речиси дуплирани.